џеннетлиите ќе бидат пречекани како? Со селем од мелеците. Селамун алејкум тибтум федхулуха халидин. Со селемот од Аллах, Аллаховиот селем да биде врз вас, колку сте само убави денес, влезете во џеннет. Ќе му биде како пречек да добро дојде. Во друг ајет, селамун алејкум бима сабертум. Аллаховиот селем да биде врз вас за она што сте чинеле сабр. Сте чинеле сабр на што? Сега зима, сабајле треба да станеш во 5 сатот. Сите спијат, под јорганот топло. Ти за атар од Аллах стануваш. Земаш абдес и одиш во џамија на сабр. Селамун алејкум бима сабертум. Си чинел сабр на што? Кога сите оделе по кафичи, по кафани, ти си чинел сабр. Си застанувал рамо до рамо со своите браќа за намаз. Бима сабертум, сте чинеле сабр на што? Кога сите оделе во зиналук, ти за атар од Аллах си го спуштал погледот, си чинел сабр, си барал од Аллах аззе ве џелле од халал. Бима сабертум, кога сите оделе во харам начин да заработат пари, ти за атар од Аллах си се задоволил со помалце, потешко, али да биде од халал. Е, тој ден ќе уживаш во тие моменти. Аллах аззе ве џелле ти дал искушение, ти дал болест во дунија, си чинел сабр за атар од Аллах аззе ве џелле. Селамун алејкум бима сабертум, за она што сте чинеле сабр, тоа е тоа. Селамун алејкум бима сабертум, сте чинеле сабр од харамот, сте чинеле сабр на покорност и сте чинеле сабр со кадерот што Аллах аззе ве џелле ве погодил мусибетот. Ти умрел близок, мајка, татко, дете, те погодило болест или некое искушение друго, си чинел сабр. Тој ден мелеците ќе те пречекаат со селем од Аллах, бима сабертум, ќе влезат џенетлиите во џеннет.